Здраво, дечки! Во ова видео ќе ви покажем како можете да видите колку батерија има поврзаниот Bluetooth уред на вашиот компјутер. Во ова видео мене ќе ми послужат овие слушалки. Ќе треба да ја спуштите апликацијата Bluetooth Battery Monitor. Try free. Мислам дека негде околу 30 дена му е трајал периодот. Ќе си ја инсталираме, ама нормално дека пред тоа ќе треба да си ги поврзиме слушалчињата. Одиме инсталацијата. Инсталацијата не е некоја сложена, оди како сите програми, accept, install. Чекаме ова зеленото да се наполни. Знаеме како си инсталацијата, кога ќе е наполнато се, ќе си кликнеме finish и кога ќе ги поврзиме слушалките или некој друг уред вие што сакате да има на вашиот компјутер и ќе ви кажам како да видите. Еве го, ми се појави: "Do you want to allow this app to make changes to your device?" Yes, сакам, нормално, и затоа го инсталирам. Ете сега кај да е, ќе биде готово. Добро, сега само да си ги поврзам слушалчињата и ќе ви покажам како оди се. Кога ќе е инсталирано, го имате овде долу. Е, па вака, дечки, сега можете да видите овде долу. Значи, го пиши името на уредот и батеријата, значи првин е батеријата па уредот. А ако не ви покажува таму долу, можете да одите во, ќе си напишите Bluetooth, ќе го кликнете ова и ќе одите во Bluetooth and other devices и таму ви ја пиши батеријата. Иначе било 80, јас кузни кај видов 70, ама сеедно, нема врска. Тоа беше тоа за ова видео, а сега јас одам да си уживам во мојата омилена музика и да си го испијам кафенцето. Чао!